На денешната средба помеѓу општинскиот координатор и локалното координативно тело кое што ќе биде одговорно за мониторинг и набљудување на новите локални акциони планови во делот кои што се однесуваат за ромите во делот за образование, домување, здравство и вработување. Имаат работна средба за дофинализација на самите нив. Имено овие планови очекувам како општински координатор дека ќе се усвојат од страна на Советот на општина Делчево до крајот на месец март. Проектните активности се 18 месеци, имено од самата имплементација се поминати 8 месеци, значи ни престојат уште 10 месеци понатаму во јакнењето на капацитетите на државната и на јавната администрација. Имено локалното координативно тело ќе се јакне дополнително со обуки, кои што обуки ќе бидат баш наменети за обучување за користење на европските фондови. Како крајна цел на проектот, финализирањето ќе има, значи, дел од активностите кои што се предвидени, ќе бидат, значи, финансирани, потпомогнати од страна на Министерството за труд и социјална политика, Европската комисија, како и другите министерства кои што, значи, ќе се одзват и амбасадите во Република Македонија. Советот ќе одлучи со тоа што ќе даде зелено светло дали ќе се усвојат и акциони планови понатаму кои што ќе се однесуваат за период 2017-2020 година, а додека, значи, локалното координативно тело заедно со градоначалникот на општината ќе одлучи на кои активности конкретно ќе треба да се развиваат проектните активности.